Има ваши колеги внатре. Наставничките и директорката на Основното училиште „Владо Тасевски“ ќе бидат повикани кај секретарот на општина Карпош за вчерашниот скандал, дознава Еден ТВ. Наставничката Ирена Кофиловска вчера во камерата на Еден ТВ тврдеше дека била физички и вербално нападната од директорката Елка Даскалова и од наставничката по историја Катерина Божиновска. Кофиловска изјави дека Даскалова и Божиновска ја навредувале пред децата и поради тоа морала да повика полиција. Од општина Карпош вчера информираа дека ќе го испитаат случајот и ќе преземат мерки, бидејќи таквото однесување пред децата е недозволиво. Денеска за Еден ТВ велат дека веќе побарале од просветниот инспекторат да постапи и дека секретарот на општината ќе ги повика сите вмешани. Министерството за образование потврди дека го истражуваат случајот. Инспекторот излезе на терен и работи на формирање предмет. По констатирање на фактите ќе бидат преземени соодветни дејствија. Велат од просветниот инспекторат. Според досегашната пракса, на инспекторите им се потребни неколку дена за да излезат со став, па така наот од просветниот инспекторат очекуваме најдоцна до среда. Директорката на училиштето и посочената наставничка по историја и денеска ја игнорираат нашата телевизија. Елка Даскалова вчера одби да застане пред камерата, а денеска по многобројните повици на крајот се јави, но не ни даде став за случката, туку ги набројуваше наградите кои ги освоило училиштето. Училиштето „Владо Тасевски“ постои 65 години. Најдобрите наставници, најдобрите генерации. Прво место на секое државно ниво. Вие проценете сами какви се наставниците и каква е атмосферата за работа во „Владо Тасевски“. Меѓутоа, јас ве прашувам за односите помеѓу вас, бидејќи конкретно тоа е проблем, никој не го Односите се прекрасни и немаме никаков проблем. И јас ви благодарам. Прво место добивме на државно ниво, сега бевме во Валандово музичко, хорот. Односите се топ. Ако не се такви, нема да имаме награди. Наставничката по историја Катерина Божиновска денеска воопшто не одговори на нашите телефонски повици. Основците кои ги затекнавме во училишниот двор немаат замерки за ниту една од наставничките и велат дека и двете имаат коректен однос со нив. Но судејќи по ставот на општина Карпош, не е исклучена можноста професорката која ќе биде оценета како несоодветна да биде отстранета.